Со другарчето сега што сме. Некогаш кога се смееме, ќе го кажам дека е најјак и дека е многу смешен, дека ми помага во тие моменти. И он ќе ми каже: „Фала, фала, знам, секогаш сум тука за тебе.“ Јас имам на мојата најдобра другарка кажано дека таа тука е секогаш за мене, дека многу ми помага кога ми е потребна помошта. И таа се чувствуваше многу пријатно и многу убаво. Моето другарче доби пониска оцена и сите му се смеа, му кажува дека е прецаж. Јас им кажав дека на секого може да му се случи да добие пониска оценка, тоа не значи ништо. И јас му кажав дека на следниот тест ќе има многу подобра оценка, да не се секира. Да, имам една другарка што е постара од мене и таа имаше булинг од одредени деца во нејзиното одделение. Е, јас на некој начин ја смотивирав да не смисли таа лоши работи за себе, дека таа може све што ќе посака да направи. Вчера сестра ми некој нешто и кажа во училиште, она дојде дома плачејќи. Јас си реков дека заедно ќе поминеме преку ова и дека ќе ја утешам и ја гушнав.